Нашиот следен гостин, доколку го најавам како Тони Петковски, веројатно многу мина ќе знаат за кого се работи. Доколку кажам Тони Монтана, ќе знаат само неговите најблиски. Ако кажам Тони Зен, ќе знае целата македонска јавност, па и поширок. Тони, добре дојде. Тоа е оној муабет што го правевме додека беа нели предлозите. Вие почнавте со групата Меморија, на некој начин групата Меморија вас ве промовираше, ета сега на вашиот... Како предгрупа, да, како предгрупа бевме на таа турнеја. Не се сеќавам, мислам дека 95-та година беше тоа. Како аперитив. Како аперитив, тогашно бендот се викаше аперитив. Бевме поинаква постава него сега што сме, само сме јас и он од таа постава останати. Мислам дека направивме околу 10 концерти низ Македонија, заедно со нив. Значи, сами си го плаќавме дури и бензинот, замисли, значи, патни трошкови, све сами. Али само да бидеме со Меморија предрупа и да го почувствуваме тој стејдж, таа бина, да не значи, се распаднеше Меморија, веројатно ќе беа Дюран Дюран, затоа што бевте да. Пред група и на Дюран Дюран. Добро, бевме пред група на Дюран Дюран. Да, мислам дека ете она преска го разговаравме баш што го спомнав дека не се станува, значи ниту познат, ниту па добар музичар преку ноќ. Значи си бара еден континуитет на работа цело време. Тоа веројатно најдобро го знае и Тони од демо снимки во канал 103 преку до... ноќ. Ше стана, преку утредента не знаа. Моабетот е од демо снимки во 103 до настап со 50 Cent, Едо Мајка и... Тоа е патот на секој рап артист, секој што ја прати, ја создава, ја прави таа култура. Значи од касета, снимање на два касетофони снимки со CD-то претходно пресниман само ритам на едната касета, па другата префрлена, па кликнати рапуваме на другиот касетофон, па тие касети идат во 103-ка единствено радио кое што тогаш пушташе таква музика, до сега овој момент да бидаме гостин на нокаут. Тоа е патот, да. Зошто Тони значи, Монтана? Од, као што кажу во Пере, се шалам, значи, не може преку ног да се стане артист, значи, не правам мове за звезди за такви работи, него артист, не, успешен, кој што создал и оставил нешто многу што ќе го правдат луѓето, да, генерација. Тони Монтана? Ми... Тони Монтана е... Само во детството некој. Да, мислам, тоа е, нема ни потреба се спомнува, не, сега ќе се гледам на реприза, некој ќе се смеам Тони Монтана. Да. Не, тоа беше значи, на шава скроз, затоа што се викам, нели, Тони, да, кога бевме... Знаеш колку знам Тони, клинци. Што викам Тони Монтана. Е, само така, да, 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 и за тоа што беше Тони. Само ради тоа поврзано или си бил во некој филм на Тони Монтана? Никогаш, не, само во песни се зезатме, спомнувахме дека Тони, као Тони Монтана и метафорички, однака чисто, некои фрази се спомнувале тогаш, каде што се спомнувале и Тони Монтана, што нема врска со... Не, и во самите твои текстови си го спомнуваш како... Тони Монтана како метафора како, за нешто. Да, како метафора. Може би тоа е причината за твоето трајање, условно, Тони Монтана, па Супер Зен, па Тони Зен. Да, тоа се само чисто идентитет, пошто ние, нели, у... додека постоиме, се живее. Мислим, имаме идентитет, нели? Идентитет на артист, идентитет на, не знам, пекар, идентитет на водител, на шофер, идентитет, угостител и така не така. Така да јас сум создал неколку идентитет и сум си ставил такви некои имиња каде што ќе бидам препознаен и напишан на плакатот или у кафичот или у клубот како таков, за да ме препознаат. Јас кога ќе дам, не доаѓам со митралеска, се хелео ту ма литл френд, него доаѓам со цели, и пуштам музика. Да, тоа е зен. Тоа е зен. И тоа сум бил супер зен, нели, о песни ке кажам, нели, супер зен, са, нели, летаме, мислам, тоа се метафори. Не имаме митралеска, ама имаме гитара, дајте му да слушаме малце музика. Десперадос, Азони. Ајде. Добро, значи, сакале да ви исполниме една песничка, не знаеш така. Па обично имаме чувство дека мене ми припаѓаш кога ги слушаме нокаут. Ајде. Мокно љубов студио, а во глава лудило, јас и ти, главни актери, о, конечно, јас и ти, на сите други сега заборави, во овој кревет и остани,
sakaj me, aj pokaži, deka si moja, dokaži. I nema veke trema, nema ni dilema. Sakam da ja gledam, ta tvoja gluma volševna. I nikoga šas nema, nema da se smena. Se do deka gleda, deka ti na mene mi pripajaš. Ejle, super. Ajde, malce sme nekada prosili gledačite ovije dva dana i prethodno se odrobi i malce mi je tu. Ne sam vas, ništa. U stigačke do ova strana, se ja ne znam da peja mi glave, super, super. Da li se da vrem treba mi, aha, dobro. Ajde, ušte jedna žilba, pre da počnemo da prodlžimo sa prašanja. Vremenska mašina mi je onako od detstvoto umilena vaša pesma. Se je vremenska mašina? Da, dolgo traja, može malce tako da skratimo. Ajde, barem refrenat. Se što ke reče, zemlja biti je stano, što ke vidi, do gradom da ide dadom, se što saka, i pravom da ja za to polam. A ta saka, život sabotna treska, fura i miš, od 70 i ženska, seksi štikla, briljantino i jaka šminka. Ajde, startuvaj, vremenska mašina. Ete, mislim... Ajde, živo! Ta je vremenskata mašina, Mirela Poplavne, u sabata, u živo, Telekom inovativni centar. To je kako vi sobirali s pečatocite od Knockout bar od Univerzalna sala? Ej, samo da kažem jedan podatok. Последен пат се избричив 2007, мислам, беше на вашиот концерт у Колосеу. Се гледа, тоа не се гледа. Така, и од тогаш не си се... И од тогаш до сега се немам избричан. Само си ја растам, ја кратам и така. Податок чисто однако измуаве. Ама супер беше сега во Универзална. Супер беше, не знам. Сега, после концертот, има шанси да смениш имидж или остануваш со брата? Не, не, тоа е... Таква е кармата, мора да си продолжиме ние со тоа. Само Зени, Никола, караш ми во два турба. Спомна ти, баш Преска, Франц, дека сега е многу озбилен да го гледаме и некогаш со дело кравата. А јас го паметам по Пионјар на првиот спот. Да, ма пак ја кажам, тоа е идентитет создаден за ти кој ќе го гледаш да ти биде интересно, нема со пењуар да ше да него тоа е, не знам, некој создаден лик за да биде на телевизија како артист. Нели, артистите не се исти што се на сцена и позади сцена и дом. Така да тоа биле тогаш идентитети. Како Буки 13-ка, едно за шоуто и едно позади шоуто. Ой, тоа е, че мораме да зборуваме со цинизм, веројатно. Нема потреба да збориме за тоа, него да, онака се создаваат ликови кои што ние ги глумиме, да речем. Јас тоа сум го глумил и тој лик Тони Монтана, па после нели Тони Зен, Супер Зен и така на така. Сега е микроскопски организам, е. Тони Петковски е микроскопски организам и работи многу сериозно и зрело. Креира постојано, создава бенд, ова е новост, од другата година ќе си разговараме за ова. Соработува со сериозни музичари, не чува се некои визи што сум ги имал ја у глава, као нели програма некоја и таа програма да. Е зацртана и сега само си ја живеам таа програма, како и сите ние што функционираме. Така да сега до моментот. Ама си сакаш и на зелено пазар, че идеш и да прашаш пошто мандарините. Абсолутно, така? Абсолютно. Макдоналдсот, Станакиот, да, домот, правосмукот. Па не мора на зелен. Ова е навреда. Дали пазариш? Ова е на зелен. Замисли ми за мислам. Значи знам дека се женети мора да купуваат на мирници. Не се сложувам за тоа. Па ја не сум женет, ама знаеш ли што правам со правосмукалка? Задоволство да ми јасна. Ја не сум женет правосмукалка да нечија владеам, сакаш. И Фреди Меркјурио позадиле иде. Со една па со друга. А докаде си на тема женетка? Ова сам си се намести, а иначе не може да да кажам. Што? Наташа, кога поминува, другата страна мора да е нешто битно. Сега не. Немам такви информации. Информации? Немам, да. Во врска си? Не информации. Во врска си? Во врска сум, да. Добра, значи... Во врска сум и се уште не сум... Се уште немам таква мисла во глава за женење и
бракови такви традиционални. Така, да. Споредба со Франца. Така да ја го пратев Френки доста сега, знам на оваа возраст, он се вика, ма имам време. Да. Имам време. Ако го праќаш Пера, онда касниш много. Видиш по мене касни. Шалам, не, немам... Сега, за твојата мајка знам дека имала некои коментари околу твоите татуважи, дека не е било се едно што незиниот син има дури 12 татуважи. Знаело да ти искара околу татуважите да... Нема да ти кажам поинтересен податок за мајка ми. Мислам, ова не е нешто посебно татуважите, супер кул и било, ме видела, е шо е ова, кам ја се терам, добро. Поинтересно, сега на концерт, Игор Джамбазов, ми дава книга и трга да ја подпиша и викам, чега маца застани. Не ја подпишува за мене, подпишува за мајка ми. Нешто која мајка ми, викам, не, школска ти, викам, сте учели заедно. Чу ти не кажу. Викам, мајка ми е Снежана, викам, Жане, пише, мама Жане, викам. Така да е подобар податок за мајка ми, дека биле школски со Игор Джамбазов, отколку за тетоважите, што не е интересно. Не е тетоважите? Не ти треба бодите, фактички, ме мисли. И како е? Како е? Јас пред да ви испратиме да си одите, имаме задача за вас. Франци и Пере да се подпишат на една маечка за нашите гледачи. Повелете. Еве и маркерче. Тони Зен да се подпише и како Тони Зен, и како Супер Зен, и како Тони Петков. Па, дали напред треба да се подпишеме или... Можеш ти напред, Франц, позади или обрат. Може да се подпишеш како син на Жане. Мама Жане. Па и Пере син на Жане. И јас сум бе син на Жане. Да? Живи се. Сноу Вајт. Несле Жане, да. Тоа, тоа. Франц, кога го промовиравте три на пресконференцијата, ги спомнавте и покојниот Ацо Конга и Кире Колемижевски. Денеска му беше година дена од споменот на Ацо Конга. И онака се уште сме, како да кажам, како да не ни се верува, ама ете, животот продолжува. И лесна нека му е земја. И да го памтиме и да го зборуваме за убаво, зашто ни беше прекрасен пријател и сане од таму горе не пази и не штити. Некогаш сте си рекле ви, сте си признали ли сами на себе на концертите да бевме стара група на Луѓе, да бевме оригиналната постава на Нокаут? Па види, ние си се дружевме и правевме, да кажам, у наша терминологија фазони. Ала, извинете, имаме изгледа гледач на линија. Ала, добар ден, во програма сте, повелете. Во недела попладне, во сабота, во програма сте. Минатиот пат пеглавме кај ваша емисија, сега пак со мајци нешто се разбра. Какви беа реакциите после таглањето во емисијата? Добив поени, ке женскиот род домакин како. Така? Ја превзема таа домашна обврска, ти дома да ја правиш? Па, пробав да ти кажам, ме инспирира. Набаци. И не е лошо. Помагаш. Нека и нас е добро поделено, кој што правил. Видовме колко е поделено. Тони рече дека бендот е за другата година. Другата година е за некој ден. Брзо ќе се случи промоцијата на тоа? Најнапред треба да се подготвиме. Инспирацијата собрана е, мотив имаме. Сум доста имам инспирирано и од Нокаут, и од некои други бендови кои што мене лично ме инспирираат, затоа што јас ги пратам и сум бил со нив на првото огнено крштевање, како беше до насловот, која почнавте како Нокаут, како колектив со 9-10 луѓе, 2006-2007. Имав прилика тогаш... Пета, почнавме да работиме, 2007 се приклучив на нивното прво такво као појавување, као бенд од повеќе луѓе. Имав искуство, значи, огромно и тие моменти останаа у мене ден денес. И јас, добро, са не од тогаш, може од порано, меѓутоа, научив многу, искрено, затоа што не се музичар, јас рап-артист, која си не си многу упатен у инструменти, у музика, хармонии и тие термини што ги користат музичарите и сега веќе мислам сум напредна. Важно да се дружат луѓето меѓу себе, посебно наши музичарите или од било која бранша, знаеш, мислам, само со комуникација се постигнува успех, да кажем, и за една држава. За мене многу значи да се дружиме со нашите колеги од естрадата, че има толку многу прекрасни луѓе, добри музичари, добри бендови, гаражни бендови. Мислам, имам неверојатна инспирација оваа држава. Ето, така, мислам, толку инспиративни луѓе има. И така што... Дали овој да. Пат се слушаме? Да. Добар ден во програма, с такви ни се ова? Прво за
поздравам за емисијата. Виктор. Виктор, ти благодариме за поздравот, возраќаме. Имате ли некоја прашање за гостите? Тони Зен, ти си ми... Јас сум ти овозелател. Респекат, младичу. Респекат. Дали ова иде за Виктор? Подписот да. Тони Зен? Да, ова е за Виктор. Дека не пишеме за Виктор, ајде, да се знае се. Ајде, Виктор. Си доби маечка со подписот Тони Зен. Имаш ли некоја прашање? Мала. Која ти е омилена песма од Тони Зен? Да. Па не. Поздрав многу и толку. Која ти е омилена песма од Тони Зен? Па каснеше тонот. Јесте, се шалам. Свати дека доцнеше тонот. Имаш таква, па не? Па не. Ако немаш, еве ти. Инспирација. Ти дигнува кога се качуваше по јажет со Гоце Тржан беше, томато што го организираше на тротоар? Да, со Гоце Тржан, да. И како вистински джентлмен и дозволи да победи или стварно да победи? Е, сеа. Не победила, не се шалам. Не се сеќавам ни тоа како испадне, само знам се качувавме по јаже, да ја покажеш само како побрзо да се качи на јаже. Па после Survivor, како те видат цел Балкан. Како и покажуваш жители? Па вака. Да, тоа беше после Survivor и тогаш бевме актуелни. И јас, и Гоце, и затоа бевме гости во емисијата и имаше една таква игра изненадување, нели као. И од узгора јажење падна две, ајде да ве видам се на дело, покажете си и тоа. Колко слушата блуз? Ги знаете тоа Давид Нешков Ситрија? Слушам, слушам доволно. Не може да свириш гитара, а да не слушаш блуз. Мислам. Ние живееме, ја мислам дека ние живееме блуз. Значи блузот се живее. Разбирате?